Веќе 7 години со оборци мои. Со доблеста и знаменијата на Римската империја и со нашата бедност и храброст, конечно ја поразивте Британија. Во тие походи и војни, дали поради храброста со која се борхме против непријателот, или поради издржливоста и напорите, ќе се осмелам да истакнам, речи се нешто неприродно. Нито јас можам да бидам незадоволен од моите војници, нито пак вие од вашиот водач. Конечно ги запознавме крајните граници на Британија, но не преку гласини раскажувања, туку затоа што поставивме логори и наше оружје. Со ова, јас ги надминав претходните наместници, а вие претходните војски. Британија е откриена и поразена. Додека чекоревте во бојниот ред, додека планините, реките и мучеништата ви исцрпуваа, често ги слушав гласовите од најхрабрите од вас. Кога ќе ни се покаже непријателот? Кога ќе ги нападнеме? Еве ги. Доаѓаат изгонети од нивните прибежишта. Ки излезат на видение на волята и храброста. На победниците се име на клането. А на победниците ништо не им оди од ръка. Колку што е убаво и славно, колку што е убаво и славно да се преминуваат толкави патишта, да се минуваат шуми и да се прегазуваат пусти, ако се чекори на челот, толку и на оние кои бегаат, денешни прилики ќе им станат опасни. Да, ние навистина не ги познаваме толку добри овие предели, го немаме и изобилството од храна, но ги имаме нашите раце и оружјето, значи имаме се што ни е потребно. Јас одамна се уверив дека вртењето греб не представува добро нито за војската, нито за водачот. Подобро честна смрт, отколку срамен живот, а спасти славата одат заедно. Нема да биде неславно да се загине на самиот крај на светот и природата. Да, стоја пред вас нови народи и непознати чети, а јас често ќе ве бодрам со примери од други војски. Но сега, прашајте се за вашата храброст, погледнете ги вашите очи. Еве ги истите оние кои минатата година нападнаа на препад една легија, но вие ги поразавте со викање. Па овие бегаа први од сите британци досега, затоа и преживеале. Додека планините и реките ви исцрпуваа, а најхрабрите животни ви се напрлаа, немогните плашниците бегаа од самиот звук на војниот ред. Сега конечно ги пронајдовте, но не затоа што ви се испречија, туку затоа што беа патени во изненада. Без истината состојба и обземеността од ужасниот страх ги заковале ново место, каде што ќе постигнете убава и бележите победа. Ставете и крај на војните, заклучете 50 години во еден голем ден. Докажете им на државата дека војската никогаш не е причина за одобликување на војните, нито пак истата е причина за восстание. Благодарам.